Почитувани гледачи, го продолжуваме неделниот микс. Каков е свесниот лидер на 21-виот век? Колку е важно лидерите да се развиваат? И колку коучингот е важен во корпоративното обкружување? Ке одговориме на овие прашања, а исто така и ќе ја најавиме првата меѓународна коучинг конференција, која што ќе се одржи на 6 и на 7 ноември во Скопје по иницијатива на Марина Анчевска, мастер тренер и коуч. Токму Марина ни е денешна гостинка во Неделен микс. Добре дојде, Марина. Добре дојде. Прекрасно повторно да си биде тука. Ние сме си веќе на ти, нели? Да. Затоа што често пати разговараме на убави теми и сега благодарам на вистина за поддршката. Така е. Со задоволство. Да. Еве да тргнеме така супаво. Со задоволство те поканив, Марина, повторно да ми бидеш гостинка, затоа што со тебе секогаш имаме теми кои што не окупираат сите, теми за кои што е убаво да се зборува, а ете и лидерството е една многу актуелна тема на 21-виот век, ако може така да се каже. Честопати се слуша тој збор, го зборуваме тој нели термин лидер, лидерство. Па што представува всушност свесното лидерство? Да. Свесното лидерство се однесува на тоа колку ти свесно се водиш прво себе си. Затоа што лидер, свесен лидер е лидер кој што е свесен за себе прво, за своите, да кажеме, начин на размислување, за својата емоционална интелигенција, свесен за своето тело, лидер кој што ја има големата слика и секогаш се стреми кон хармонија во системот во кој што делува, действува, дали е тоа организацијски систем, дали е семен систем, затоа што и родителот е лидер на семејството на некој начин, така да, но меѓутоа прво свесното лидерство започнува со свесно водење на самиот себе. Да, и каде она граница помеѓу, да кажам, правилно лидерство, сега имаме доста шефови, директори кои што самите себе се нарекуваат лидери, но дали всушност се тие лидери, која е таа граница која што може да се разграничи помеѓу лидерство и да кажам, шефување и на свакеде, директорување. Да, тоа е шефување или менаджирање е однесување на лидерот. Меѓутоа, како тој тоа го прави, зависи од тоа која е неговата свесност, која е неговата нели, освестеност, да кажем, и совест. Затоа што се тргнува од тоа, ако јас себе си се идентификувам за лидер, тогаш важно е кои се моите вредности, што јас сакам да ги пренесам во опружувањето во кој што се, и дали тие вредности, например, се исто така соодествуваат со обкружувањето. Например, ако јас сум лидер, да кажеме, или имаме во своја компанија, и ако мене парите и, да кажеме, ми са најважни, тоаш ако најмногу ги вреднувам парите, го вреднувам материалното, сосема поинако ќе го водам бизнисот, отколку, например, ако имам вредност на влијание, на не на влијание, туку вредност на да кажеме, се го размислувам ова, пошто интересно прашање, вредност на тоа што на влијателност, вредност на честност, вредност на почит, значи сосема друго ќе биде моето однесување во однос на тоа. Значи се зависи од тоа што лидерот вреднува. И како ќе го избалансира и ќе го согласи, например, и егото, амбицијата, мисијата, душата? Да, апсолутно. Тоа е најважно. Тоа е одлично што го спомна, бидејќи тука се најголемите предизвици во однос на оние луѓе кои што се во функција на менаджирање на луѓе и процеси, колку го балансираат своето его со душата. И сега, нели, ќе кажат каква сеа душа во бизнис обкружувањето. Меѓутоа, лидерите на 21-виот век се лидери кои што тргнуваат од срцето, не од амбицијата. Амбицијата на сите ни е потребна, иначе светот не би се развивал до овој степен ако немало амбиција, така? Да. Меѓутоа, балансот со тоа колку таа амбиција, како таа амбиција влијае на обкружувањето,
дали се, например, е избалансирано, тоа е многу важно, бидејќи егото и егото и служи на душата. Егото е амбицијата, егото е тоа што поставува цели, меѓутоа душата се стреми кон порамнување, кон балансирање, кон придонес, кон смисла, кон развој, тоа е душата. И ако тие две не се избалансирани, тоа ќе имаме предизвик. Да, и затоа тука на некој начин и коучингот, затоа да. Што голема е поврзаноста на лидерството со коучингот. Ќе ни кажете и вие дека коучингот сепак не учи како ете да сме подобри лидери, како да ги подобриме вештините да. И за личниот развој, но ете кога станува збор за работната средина. Апсолутно. Коучингот е, да кажам, коучингот како коучинг е процес помеѓу коучот и клиентот. Меѓутоа, се збориме на индивидуален коучинг, има и тимски коучинг, нормално, има семен коучинг. Значи, меѓутоа е та, да кажеме, релација, поврзаност, дејство, процес кој што се случува, има за цел да оптимализира резултати. Значи, има за цел клиентот да го однесе од сегашната состојба во посакуваната состојба. И тој, да кажеме, простор помеѓу сегашната и посакуваната состојба е процес кој што коучот, лидерот, нели, кој што има коучинг, да кажеме, вештини, знае како да го извади најдоброто од клиентот, да ги потикне неговите ресурси внатрешни кои што веќе ги има, да му даде алатки како да научи нови способности и да го освести за тоа што му е него, зошто му е него важно и вредно да ја оствари таа посакувана состојба. Е, за тоа, тоа звучи едноставно, нели? Меѓутоа, тоа пракса. Пракса, тоа бара вештини, тоа бара професионалност, значи учење. Така да, коучингот е сериозна професија, која што секој кој што сака да се бави со тоа, треба прво да го разбере тоа, дека тоа е прво личен процес. Значи, не е тоа да секој може да научи коучинг техники како да го прави тоа, меѓутоа за да биде коуч потребни се други вештини. Да, тоа е исто цел процес. Апсолутно и вие тоа го пренесувате и на вашите студенти, да. Еве баш и фотографии можеме да погледнеме од вашите предавања, да, тренинзи, обуки. Тренинзи, да. Тоа се многу фирми кои што поминуваат нели коучинг тренинг за да научат како тоа да го работат во нивното професионално обкружување, затоа што нели спомнавме сега коучинг еден на еден, меѓутоа тимскиот коучинг е исто друга тема. Друго е да работиш со еден човек, а друго е да работиш со повеќе луѓе, да ги водиш во процес на трансформација или промена на организацијска култура. Затоа што коучингот може да се однесува на неколку нивоа. Ева, во професионалното обкружување, например, ако однесувањето на некој од работените не е соодветно, нели, со тоа што се бара во компанијата, ние мораме да погледнеме дали нашиот работен има способност да го смени тоа однесување. Дали му е него важно и вредно и дали е јасно зошто се бара тоа однесување од него, која вредност тоа ќе го донесе во тимот, лично на него, во организацијата. И многу ни е важно да оделиме дека клиент, колегата не е однесувањето. Затоа што најчесто кога се дава фидбек во организацијата, се дава на ниво на идентитет. Ти не си добар во тоа, ти не го правиш тоа добро, не се укажува само на однесувањето дека би било добро да се смени тоа однесување, би било добро да стекнеш нови вештини, туку се дава фидбек на ниво на идентитет. И тука е најголемата демотивација за вработените. Така да. Но сепак коучингот, верувам дека и преку тренинзи и обуки може и она несвесно кое што го имаме кај нас да се освести. Тоа е всушност целта, нели? Тоа е целта. Сите оние несвесни, може би процеси, мисли, состојби да. Кои што ги имаме во нас да процеси да во комуникацијата да влијаат во однесувањето и предизвикуваат може би одредени резултати, сепак да ги поправиме, да ги освестиме.
Тоа е поентата. Меѓутоа, како што вика, нели, една од важните почетни, да кажеме, предпоставки да, на некој начин, кај што тргнува еден коуч, е дека клиентот ги има сите ресурси што му се потребни. Само може би не му се освестени, не знае како да ги употреби или му се има лимитирачки убедувања дека не знае, дека не го бива. Меѓутоа, сите ние сме родени со потенцијал за развој. Да. Сега, во зависност од тоа во какво окружување сме растеле, може би тие потенцијали не ни се препознаени, се со позитивна намера, не ни се, не само да не ни се препознаени, меѓутоа може би се препознаени, меѓутоа ние не ни е дадена поддршката да ги развиваме. И ние со текот на времето се убедуваме дека нешто не можеме, не знаеме како, и тука почнува се. Меѓутоа лидерот е човек кој што всушност е многу важно да ги препознава потенцијалите кај луѓето, да ги потенцира, да ги учи како да можат да ги развиваат тие потенцијали, меѓутоа не е лесно за лидер да го прави тоа ако тој никогаш не е работел на себе. И ако не е подготвен да работи. Да, тој може би ги гледа ка луѓето, меѓутоа начинот на кој што им кажува како да ги развиваат тие потенцијали е несоодветен за таа личност. Затоа што лидерот нема коучинг скилс, нема коучинг вештини, не учел, и сето тоа го прави со позитивна работа, намера, меѓутоа на свој стил. И ако е тој критички настоен, затоа што може би се само критикува или е критикуван од дома и така настапува кон луѓето во неговото обкружување, не секој го прифаќа тоа. Така да тука е таа вештина, способност на лидерот да знае да се прилагоди на вредностите, на она што другиот, нели, вработениот го има, и на негов начин да му даде фидбек. Да. Марина, вие сте имале многу и досега обуки и предавања. Еве, спомнавме и доста фирми, корпорации доаѓаат кај вас на коучинг. Па какви биле вашите досегашни искуства кога станува збор за, ете, може би, директори, шефови или менеджери на одредени функции заедно со вработените? Како изгледало, например, првите нивни часови, па како, до каков резултат сте стигнале? Да. Отприлика, да ни кажете. Да. Интересно прашање. Секако има многу различности во зависност од компанијата, меѓутоа и нема различности, бидејќи ние сите сме луѓе. Сите ние имаме своја стратегија за справување со предизвици, со нешто ново, со некакво, да кажеме, нешто што нас ни е непознато, што треба прв пат да го правиме, или стратегија за справување со фидбек, некој ако ни даде фидбек. И тоа за секого е различно во зависност од тоа од какво обкружување доаѓа. Така да, кога ние ќе ги видиме на еден убав начин нашите несвесни стратегии на преживување, ќе видиме дека не сме единствени, дека секој од нас има своја стратегија на справување, и според таа стратегија на справување ние се однесуваме и на некој начин реагираме на другиот. Значи, тоа е убавото, затоа овие тимски коучинци не е поентата јас луѓето да ги учам како треба, затоа што тоа би останало само на ниво на однесување на способности. Ако ние преку разни вежби ги откриеме своите несвесни улоги што ги имаме во тимот, а ги имаме сите, затоа што тие несвесни улоги ни се потреби за да правиме некаков, потребни да правиме некаков баланс, и ако ние тие ги откриеме и видиме дека не функционираат, тогаш не се работи за личноста на ниво на идентитет дека не ја бива, туку се само однесување и способности и може би некои лимитирачки убедувања кои што може да се сменат. И тоа прави огромна трансформација во односот, во тоа како тимот се прифаќаат едни со други, како соработуваат едни со други, затоа што никој од нас не сака да биде менаджиран. Секој од нас, да, сака да биде воден, да му биде, да кажеме, на тоа на еден убав начин прифатен прво, таков каков што е,
и после да му се даде алатка, да лидерство, тоа е лидерство, да ги водиш луѓето, а не да ги менаџираш луѓето. Да. Менаџирањето е апсолутно потребно. Менаџирањето го правиме на ниво на однесување во одредена околина, менаџирање во однос на тоа, на способностите, нели? Меѓутоа, ако сакаме да ги водиме луѓето, треба да ги допреме на ниво на однесување, на ниво на верување и вредности и на ниво на идентитет. Тоа е најспецифично да се направи, нели? Апсолутно. Еве тргнете, нели, од деца. Кое дете сака да биде менаџирано? Никој. Никој. Да. Начинот на кој што е водено е многу важно. И ние, уствари, новите генерации имаат проблем со тоа. Затоа што, нели, генерацијата на родителите ги менаџираат децата со страф или со услов. И тоа дете после кој ќе дојде во работна средина веќе не трпи хиерархија. Затоа што сака да биде слободно, сака да креира, сака да биде... Такви се новите генерации, ми се чини. Па тоа е. Да. Сака инспирација, сака нешто да го мотивира, а не само да биде менаджирано и да му биде укажувано како треба и како не треба. Да. И еве, Марина, исто една поента исто е важна. Доколку знаеме што им треба на другите или зошто ги прават работите на начин кој што ги прават, без да ги гледаме со нивни очи, да, тогаш зборуваме за интерпретации и предпоставки, а не за калибрирање. Точно. Тоа е, нели, од коучингот, што исто ние го разговаравме, нели, кога правиме оваа тема, затоа што најчесто ние предпоставуваме или интерпретираме што другиот сака и на што другиот му треба. Доколку почнеме да калибрираме, значи да следам, нели, како ги кажува работите, меѓутоа не значи како некој ги скрстил рацете кога се затвара, не на тој начин. Меѓутоа, важно е да следиме како нашиот соговорник го кажува тоа што сака да го смени, го кажува тоа што го маче, затоа што е тоа многу повеќе, бидејќи ако некого го прашам дали би сакал да ти се оствари целта и во моментот тргнува на назад и вика, не знам јас дали тоа може. Тоа многу повеќе кажува и, нели, го прашувам веднаш, што ти значаш ова што се отиде на назад? Да. Па и рацете, нели, па тоа ми е преголема цел и не знам дали би можела во моментот да ја остварам. И тука ние веќе со поставување на прашање, на основа на тоа што калибрираме, то знаваме многу повеќе отколку само од зборовите што ги кажува клиентот. И тоа е првата основна работа на оној што води луѓе. Треба прво да научи да престане да интерпретира, да научи да калибрира и да поставува прашања. Меѓутоа, не сите прашања. Многу е важно ако ние поставиме прашање зошто не го направи ти ова, одма човекот оди во правдање. Да. Наместо да го прашаме како стигна ти до ова. Како се случи да го имаш ти овој резултат? Што самите прашања треба поинаку да се формулираат. Апсолутно, ама тоа е тренинг. Тоа е едукација, тоа е и личен развој и професионален развој, што секој лидер, кажувам са генерализација, секој оној што себе си се идентификува како лидер, ако нема коучинг вештини, јас имам знак прашалник како лидер е. Нели? Какви се резултатите на лидерството? И тоа апсолутно не е ништо негативно, е позитивно, меѓутоа може би плаќа преголема цена за тоа. Тој самиот, со тоа што ги убедува луѓето, ги менаджира луѓето, процесите. Меѓутоа, тоа на долг рок нема ефект. Нема резултати, да. Коучингот може многу полесно, побрзо и поефикасно. И ете системскиот коуч, исто така термин кој што го имаме, тој тргнува од индивидуата. Да, во систем. Во системот. Да. Да. Затоа што не е до индивидуата. Никогаш. Во нито еден систем во кој што е, од кај што доаѓа клиентот или еве во организацијата, никогаш не е до еден човек. Секогаш тој човек, таа индивидуа, по системот. Да, реагира на опкружувањето. Mm-hmm.
реагира на динамиката и заплетите што се случуваат во тоа обкружување. Се што прави индивидуата е негова стратегија за справување во однос на тоа во кој систем припаѓа. Ние постоиме поради релациите. Се зависи од релацијата и не може да биде еден крив. Или едниот треба се да менува да прави. Зашто тој ќе се смени, ама обкружувањето останува непроменето. И Марина, што е специфично за системскиот коучинг? Да, специфично за системскиот коучинг има се неколку критериуми, нели? Кога се работи тимски коучинг, важно е се три работи. Времето, местото и размената. На време, кога мислиме, кој е прв дојден во компанијата, кој е втор, време. Значи, не хиерархија според улогата, туку според моментот кога е дојден, кога му е некој даден договорот. Затоа што тоа време, еве и како во семејството, кој е прв во семејството, кој е втор, кој е трет, има различна динамика. Значи, кој е прв во организацијата, например, ако некој е 20 години во организацијата, има многу работи по долга временска линија од оно што е дојден 6 месеци. Так. Значи, времето е многу значаен показател во системскиот коучинг. Местото, улогата што ја има, нели? Во тимот, значи која е неговата улога? Што се очекува од таа улога, нели? Меѓутоа пак не звориме хиерархиски. Исто местото е значено со тоа, на пример, која ти е несвесната улога поврзана со тоа место. Кој бил на тоа место пред тебе? Што се случувало пред тебе, нели? Затоа што некогаш не е до човекот, туку е до местото. Ако во една компанија, да кажеме, постојано се менува, се менуваат луѓе, постојано не може да се најде соодветен човек. Не е до луѓето што доаѓаат. Мора да се испита да се види во временската линија на компанијата што се случувало со тоа место, како место. И исто така размената. Во семејството, која се прави, се мисли размена, се мисли размена на љубов, а овде се мисли размена на пари. Размена исто така на вредноста на целите, на она што на очекувањата. Како е тоа направена размена? И ако овие три критериуми не се задоволени или не сме ни свесни како се избалансирани, настанува предизвик. Тоа е системскиот коучинг. Значи, се гледа како тој целиот систем влијае на луѓето и како луѓето влијаат на целиот систем. Таа е организацијска култура. И тоа е клучно и во секоја фирма, и во секоја институција, секаде каде што има, или вработени, група, абсолютно, луѓе. Апсолутно. Ти можеш луѓето да ги научиш на многу вештини. Ама кога ќе дојде еден предизвик, некаков, или некаква промена треба да се направи, луѓето одма покажуваат нешто друго. Е, тоа е ние што го бараме. Скриени динамики и заплети во системот, а и во сечи карактер. Да, да, да. Исто така, други теми поврзани или со коучингот е процесите кои што се случуваат во личноста, помеѓу луѓето и нивната околина, тоа се системски процеси, тоа исто го спомнавме, дека секој лице има собствен модел на светот, да, собствено гледиште. Апсолутно. Па сите тие гледишта да се ускладат, да се... Не мора да се ускладат. Секој има право на свој поглед на свет. Меѓутоа, треба да има, да разберам јас. Како ти го вреднуваш твоето гледиште. Тука да најдеме усогласување на основа на вредностите. Затоа што кажав, некој доаѓа на работа, го прави тоа што треба да го прави и се оди дома. Некој оди на работа, го прави тоа што треба да го прави и знае како тоа што го прави. Некој оди на работа, го прави тоа што му е дадено да го прави, знае како и знае зошто го прави тоа. Ја има вредност на тоа. А многу ретко луѓе одат на работа, го прави тоа што треба го прави, знае како, знае зошто и се идентификува со тоа. Многу, многу интересни поенти. А е исто други предпоставки се, луѓето не се нивното однесување, да, припатете личноста, променете го однесувањето.
Ете, тоа е што го зборев. Да. Најчесто фидбек и критика се дава на личноста, а не е личноста, туку е однесувањето. И колку повеќе го правиме толку, толку повеќе луѓето се демотивирани. И не се спремни на критики, нели? Не и на неуспех. И тој неуспех секогаш нели некако... Секој индивидуално си го разбира. Да, за... дали е неуспех од неуспех или е само фидбек на некое однесување што ние постојано го правиме, да, или некакво убедување. Значи, не постои неуспех. Да, а некојаш многу трагично се сваќа тоа, се случуваат, да, различни ситуации и на работа, и приватно, и многу често ми се чини дека се случува да падне човекот, може би психички, да, или да доживам неуспех. А всушност, еве како што велите вие, тоа може само да е само лекција или... Повратна информација, што, да, треба да направиш поинако. Дали на ниво на однесување, дали некаква вредност да смениш. Ама и тоа се доаѓа и од семејството, како неуспехот бил вреднуван. Мислам, не вреднуван, туку како се зборувало, кое е мислењето за неуспех. Дали си каран за тоа што за ништо не те бива, еве ова не знаеш да го правиш. И тоа е апсолутно веќе, да кажеме, некој убедување толку зацврстено што мислиш дека ти никогаш не смеш да направиш грешка. Да. И што стануваш перфекциониста? Перфекционизмот те води кон стрес, стресот те води кон бърнаут. И се зачаран круг. Да. И многу е важно во воспитувањето, воспитувањето, да, на децата од мали нозе, и затоа и најтешко да се воспитува, нели, и да, да се биде и да се биде ментор и да се биде, нели, воспитувач и коуч, да, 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 за како правилно, што е правилно, па до каде да се оди со строгоста, па, да. Ама нема тоа правило, тоа е во зависност од детето. Прво треба се видат талентите и потенцијалите на детето. Тие да се осознаат, а не да се наметнуваат што родителот мисли дека треба. Например, ако некој е уметник, детето е, има уметничка душа и сега ние го носиме, од уметник не може да се живе, нели, убедување на родителот, да, мораш да учиш нешто кај што ќе имаш стална работа. И тоа, да, тука почнува се. И фрустрацијата, а има уметници од кои што може да се живи, кои што се успешни, така? Апсолутно е така. И сите овие поенти, размислувања, ќе можат и гледачите да ги слушнат на првата меѓународна конференција, коуч конференција, коучинг конференција, која што ќе се одржи на 6 и на 7 ноември, да, во Скопје, да, по ваша иницијатива. Да. Пред се би сакала да ви честитам за самата организација и за самата, да, иницијатива да имаме првата коучинг конференција и кај нас. Да, ја прво ќе се честитам сама на себе, затоа што тоа кај мене така, ја работам страствено, кај мене дојде тоа како порив да се направи тоа, затоа што мислам дека е време, чувствувам дека е правиот момент да се одаде признание на коучингот како професија, меѓутоа и да се разбере дека е професионално многу значено и за компаниите, и за индивидуите, и за оние кои што се декларираат како коуч, да бидат видени и признани, нели, со соодветно образование, тоа е многу значено, да се направи тоа разграничување што е вистински професионален коуч. И кога започнав тајни иницијатива, ја навистина не бев свесна што се ме чека, нели, во тој целиот процес, бидејќи прераста во огромен проект, и тука сме заедно со Adverbum Eventi, имаме и поддржувачи, нели, на целиот тој проект, и сум многу срекна што тоа веќе се развива. Меѓутоа, најинтересното беше кога ја кажав таа гласно, таа моја желба, страст, иницијатива се направи оваа конференција, и која ги контактирав предавачите, тие прифатија веднаш. И веднаш купија авионски карти. Ја викам, и сега враќање нема, Марина. Тргнавме, значи, и тоа е тоа. Да. Нема назад. Да. Со задоволство прифатија, имаме навистина прекрасни професионалци кои што ќе го
споделат нивното знаење преку интеракција. Значи, иначе, коучингот не е само да слушаш некого, кога си на коучинг е размена, така ќе биде и целата конференција, ќе биде размена заедно со учесниците на конференцијата. Значи, се очекува интеракција, се очекува практично знаење, се очекува трансформација, може би, кај некој, затоа што имаме прекрасни предавачи, како што кажав, имаме одлични панелисти, кои што ќе го пренесат своето знаење искуствено од компанији во Македонија, кои што си мои клиенти, мои соработници, поддржуваат чисто на конференцијата, така да имаме и коктел забава, имаме изненадување. И што е многу важно, сакам исто тоа да го потенцирам, се преведени две први стручни книги за коучинг на македонски јазик, од кои што едниот авторот, Џон Вингтингтон, ќе биде лајв онлайн присутен со интервју, за да го потенцира значењето на системскиот коучинг и да одаде благодарност за преведување на неговата книга. Така да има многу богата содржина и тие две книги исто се преведени од Ad Verbum и нив исто сакам да им честитам на храброста, затоа што тоа не се книги, нели, кои што е лесна литература за читање, меѓутоа стручни книги кои што на многу луѓе ќе им помогнат ако сакаат, нели, да се запознаат со системскиот коучингот или да си го применат во нивното професионално обкружување. Така да е феноменално. Вториот ден ќе има ексклузивни работилници со само 30 учесници, со тројца од предавачите и тоа се повеќе така специфични работилници кои што ќе им користат на лидери, на менеджери, на професионалци од коучингот да ги зајакнат своите вештини. И тоа е ексклузивно, тоа е распродадено. Значи, само првиот ден е достапен за поголем број на луѓе и ги поганувам сите оние кои што сакаат да слушнат повеќе за коучингот и сакаат да да се запознаат себе си, да ги откријат своите несвесни стратегии, убедувања, лимитирачки, да дојдат на конференцијата. Да променат нешто кај се. Да, јас изназборев денес. Не, јас уживав, секогаш интересно и секогаш ми е задоволство да ми бидат да гостинка, туку веќе, еве, предов ми и на ти, нели, и муабетите, и разговорите ни се секогаш корисни, нешто да научиме и да промениме нешто кај се. Да. Зошто да не? Да, па тоа е интересно тебе, малци, да заокружам. Јас, моето сакам еве да истакнам зошто е важно. Јас ке зборувам за семејни бизнеси. Бидејќи големиот дел од во Македонија, фирмите се семејни бизнеси. И толку е тоа значено да можеме да разбереме, да осознаеме, да ги видиме динамиките од семејниот систем, како се пренесуваат во семејниот бизнес. Кои ни се несвесните улоги во семејството, како тие ги пренесуваме во семејниот бизнес. А има многу семејни бизнеси. Многу, да, поголемиот дел се. Затоа што семејниот бизнес е дете на семејството. И се е многу интересно дали е прво, второ, трето, тоа местото, нели, улогата, времето, размената, како се прави. И не само за семени бизнеси. И за оние кои што работат во семени бизнеси е многу значено да ги разберат тие динамики кои што се испреплетени во семениот бизнес и во семејството. Многу ви благодарам. Ке се видиме секако на конференцијата. Апсолутно, те чекам. И ете ги каним и гостите да бидат дел. Да. Гостите, гледачите. Да, гледачите, да. Има, значи, Coaching Conference МК, има веб страна, меѓу мене, покрај мене исто преку мене може да најдат, меѓутоа директно се купуваат картите, така да е многу едноставно. Одлично. Успешна конференција, а се надевам секако повторно ќе ми дојдете на гости, да зборуваме и за многу други важни прашања. Благодарам, Марија, за поддршката и на 24-те. Почитувани гледачи, ете, зборувавме за како е да се биде лидер во 21-виот век и колку е важно лидерите да се развиваат. На мое големо задоволство, Марина Анчевска, мастер тренер и коуч, ми беше денеска гостинка во неделниот микс. Јас ви благодарам и вам што бевте и овој викенд заедно со нас, што следите култура, се интересирате и ете, сакате и вие да работите на себе, како што, например, јас и моите гости секогаш третираме такви теми.
Бидете добри, здрави, живи, а ние секако и следниот викенд ќе бидеме тука за вас. Пријатно!